Добър ден, момци и девойки, и добре дойдохте в моята първа епизода от Competitive, бидейки много ми барате в коментарите, значи да снимам Competitive. Ева ви една епизода, се надам нека си такива ви са допа на епизодата. Доколко има значи, заинтересирано за Competitive, понатаму ке снимам Competitive. Значи наред е, ке пробвам да снимам исто така и Overwatch. Да видам доколко сте заинтересирани значи, за правени Overwatch, много сакам значи, да факям хакери и тоа. Собираме фанове претежно. И плюс, Ади е тука. Ја питам на Twitch. Не си на Twitch, брат. Може би, доколку имам време, значи да направам како е мал туториал како би требало, значи да се игра competitive. Знам нека повеќето од вас многу знаат, но сте про силвери сте, нема што. Ја дам бубрези за иначе. Бој, ти тресеш глупости, брат. Кој силвер? Ајде, ке стартаме. Значи, пуштам. Четворица сме, значи еден плюс ке има, не знам кој. Така да, јоје, може. Асепто! Invited Винкот, чекай, може би Винкот ќе дојде. Доколку Винкотот е тука. Винкот, не верувам дека е тука. Битбук сезон. What? More beatbox? Has an ongoing match that... What? What? Check him out. Нешто се збр... reconnect, yeah. Game man, fix your fucking game. Како и да е, влагаме сега во игра. Шо ме ја само си настискам с работи? Дека се снајдам. Прва партија ми е, така да не ми замерајте, значи ако моментално саки ја да момент. Јас сум претежно А сайт, значи која си игра Dust, сакам да чувам А ако сум кантен. Тоа ми е како мейн гоал у игра. Да не дозволам трололистите да дојдат на А страната. Не сум многу офанзивен играч, повеќе сум дефанзивен. Затоа што сакам да играм дефанзивно. Много ми е боља така кога играм дефанзивно. Сега нешто сум хайпнат. Поздрав до мама и тато, леле, мама и тато, ке бидам на Ютуб. Идиотизам. Ајде. Поздрав мамо, поздрав тато. На Ютуб сум, е! Одлично, сега за сега ми е много добро. Јас сум снайпер играч, претешно сум снайпер играч. Сакам да играм снайпер. I fucking love the flick shots. Ок, значи во играта, значи ќе пробувам да ви објаснам плюс некои работи. Ај, јас сакам. Ево, ќе оди бе. Јас сум на А и за секојаш ќе бидам на А. И тоа ќе чувам на сайт, лонг и шорт. Е, па ја ќе он бе. Ох, одлиш. Можеш да идеш. Лонг? Би. Дали си сите таму? Оке, само видов една, затоа нема да ротирам. Е, сега кога видов повеќе луѓа, значи гледам дека има и мид некој плюс. Првен ќе улетам на мид. От тука те пазам. Шорт, пази шорт, може да има некој. Има тунел. Претрачуват, шорт има некој. Како знам, нека има шорт некој. Слушам, чекори. Много јасно. Мид. Мид. Бомба шорт. Остана сам. Претажна, значи вака кога ќе умрете и кога станува сам, значи претажна се бара тишина затоа што се слушаат чекори, сконцентрирување, значи такви работи са многу битни во оваа игра. Да ја тепавме може ке беше малце по друг мувер, затоа што си има пари, одма имаш оружие и можеш 3-4 партии поред да земеш сигурно додека се они еко. Така да сега, ако ги добиеме сега на еко, може многу брзо да се сорти играта.
Има тунел. Еден кажа шорт, така да пробвам да смокнам. Бомба шорт, бомба шорт. Минус 30, има лонг пази. Не знам моите тиммейти, които знаят игра. Не съм играл до сега с нив, така да ова ми е първа партия с нив. Се радвам дека добра кисна. Еко или бай? Па не знам, я би форсирал. Ма, шо знам? Ово е више купи, така да. И аз ке купам, затоа шо он купи више. Смок има на лонг. Пази флеш. Ево, флеш. И он е флешар. Еден у пит. Пази пит. Пази флеш. Окей, okay, бомбата е тука. Сега јас сум кантер и мојата задача е значи да го задржувам времето на терористите. Што значи колку повеќе купиме време, тоа е многу подобро за нас. Сакате да идам мит или да чувам уште? Чуја. Да. Многу битна одлука, значи мит мора да има нонстоп играч, затоа што чекам инфо, значи да ми каже дали има некој на шорт. Изля Б. Един Б. Аз нема се още да бутнам, затоа што се още не гледам бомбата. Пример. Бомбата може да е сега, например, на лонг, бидејќи нема никой на лонг. Уиндо. Добро, тука. Ау, ме зезна. Не очеков да ми бутне. А требаше да очеков. Значи во Counter-Strike мора да очекувате и неочекуваното, значи. Треба да собереме повеќе убиста, може би и да се активираме повеќе како тим. Затоа што многу брзо треба ротирање, значи кога ќе се види пример бомба, мора брзо другите тимови, значи да, мислам другите тимови, другите играчи, значи да помогнат на тие што чуваат страната, да смок на лонг. Има еден, до двајца може. Еден у пит, со бомба. Оке. Како знам у ствари дека човекот кој го видов во пит ја носи бомбата? Одговорот се крие во моите очи. Може да забележите на овој фрейм дека гледам во горниот лев агол на мојот екран, на кој се наоѓа мапата. Мапата го покажува непријателот кој е виден од мене или од соиграчите со кои играм. Ова е многу битна информација за целата игра. Сега моите соиграчи знаат дека бомбата е во пит и имаат време да ротираат за да стигнат до одредената дестинација. Оке, не проблем го реши, поможна. Пит! Ја, знам. Остави ме, остави, не дзиркај. Не дзиркај, чекај само да поминат, бра. Бра. Сто делом! Значи, мора секогаш, значи, комуникацијата да биде кратка, јасна, информацијата мора да биде точна. Тоа што го гледаш, тоа да го кажеш, бидејќи... едно лажно инфо, значи една предпоставка што би рекол ја, значи не можеш ти да стиснеш, да збориш и пример да предпоставуваш цело време, мислам дека ќе дое на шорт, мислам дека ќе дое на лонг, не, така не стига. Ако првен му сметаш на играчот, ко второ го лажеш, му правиш да прави некои други потези него што треба. Инфо. Ете, значи си бара инфо. Има, на Б има некој. Лонг е чисто. Седи се бе. Бомба бе, бомба бе. Еден дор. Ало по дор. Еден на сайт, пази. Троите сайт. Уште една ситуација каде што со помош на мапата давам точна информација. Слушнав чекори од мојата лева страна па погледнав на мапата да видам дали има некој знак. Веќе кога видов дека мојот соиграч е на позицијата Б, го дадов следното инфо. Еден мит, еден мит. Оди, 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 оди! Бра. Лево, лево, лево!
Тунел, бе, тунел. Брат. Ах, ме погоди, наскоко глава. А, среки. Малко изпаня, че може трябваше по-бързо да влезам, но не знае колко луги има внатре, това беше застигано. Не проверим, бидейки бе много сконцентриран, значи, за да влезам. Не велам дека съм некой професионалец, али колко толкова е, значи, информации и овој стил на игра не е колко толкова помага. Як е бидам мит, може да чуят. Смоук лонг. Бе, има флеш на мит. Може да е шорт да има некой. Да. Пази шорт, пази шорт. Бомба е мид, може шорт и да. Шорт има степс. Шорт, шорт. Ади, македонец ли е? Дойди, дойди, дойди. Да. Ай, помаш. Го, го, го. Оди, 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 оди. Наш е шорт. 20. Хапа имам. Нема върз коли. Оди наш шорт. Сайд, сайд, сайд. Бокс. На рампа има. Смок. Доле, доле. Се качва на рампа. Good job, defuse. Нямаме SMG. Аз кидам бе, вижте колко имаме един ауто, един снайпер. Let's go, let's go. На лонг со SMG, не верувам, тешко. Значи, епте нако утрчате на врата и таму да ги чекате. Лонг or B? Флеш на B, B степс има. Ловер, пазите ловер. Више кога слушнав дека има некој, предпоставав дека идат надоле затоа што така ми делува звукот. Не знам вие како ќе се слуша кај вас, стварно не знам. Боже, седи бо, јакјам бе, јакјам бе. Ајде, иди, иди, иди. Може се на, има лонг нека. Сега за сега се уште не знам кај е бомбата, така да. Јас ќе останам на Б за секој случај, значи ако... Задниво, типче е лонг. Браво. Джопајтолич, френ. Секогаш треба се чуваат двете страни, без разлика, значи, колко души сте. Доколко се знае, значи, нели, информацијата за кај се, тогаш би ротирал. Ова ми е голема чест, прв път, вако нещо, много ве сакам. Лоло, и аз сакам. Има некој? Нема опа некој. Пази шорт само. Степ сто нели? Б. Флен там е. Идви, иди. Курмой ли, иди ти. Флен там е? Нел. Трап, степ. Много бързо и ефикасно. Вижте кога вака се бута. Приметувате како е грешката, значи никогаш кога играте, значи терорист секогаш... Ајке стигнеме терорист, поможе ви тоешка. Ти објаснам малко повеќе за во врска со терористичките тактики. Значи, како кантер, ваша мисија, значи на кантер страйкиот, значи да ги обезбедите А и Б и да трошите време. И да трошите време. Ако се смокне. Двуца на мит. Ту ранг. Лонгс. Бутат? Пази шорт. Шорт има, шорт. А има една сайт. Десно, десно. Со бомба. Седи, седи. Чекам. Сайт. Рам. Оди, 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 тамо е. Лево, спуст. Не миш, пошум. А, фак. Моите тимейди много бързо загинаа, не знам и како се случи тоа. Али... Добро одиграв, не бев нешто лош. Ке пробам овој пат да земам снайпер. Ке пробам мид, може? Може. Ке пробам овој пат мид. Значи ке... Мид? Значи доколку чувате мид? Значи да ви е јасно. Секогаш мид е тука само за да сподели инфо. Значи без разлика. Ова еднаш пробуваш и толку. Шетен мид.
А, може би мид. Знаеш ма. 1B. Last B. Не. Дека. Да, нека да. Це да спомнят. Скри се. Значи времето е най-драгоценно. Не може. Значи времето е най-драгоценно. Кога сте кантер, секогаш времето е най-драгоценно. Той знае дека не може да плентне бомбата и иде на фрагот. Мислам на убийството. Значи он пробува во моментот да ги елиминира сите играчи за да доспее до победата. Значи кога сте терор, секогаш имате две опции. А победа со бомба и победа со сите убиства. Доколку кантерите мораат само да ги елиминираат сите терористи. Смолк на мид. Остаме ме мид. Има бе. Бе. Бе на мид. Дешам бе. One mid. Let's go mid. Има на бе бро, мислам. Как те правам бе, дзи на мид? Ай бе чисто. Сега, значи како што ви кажам, игра времето. Мид, дорс. А, остава, дорс, браво. Значи секогаш ви игра времето во... Значи секогаш пробуваш да избегаш, пробуваш да се сокриеш, пробуваш да... Да удовлекуваш ситуација, така наречена. Сега ни иде фантастично. 7-5, видовте како ја свртевме играта, затоа ви кажувам, скорот не може ништо да значи. Значи да губите 14-1, сепак ќе можете значи, да вратите играта без разлика. Значи на... Еден тиспо на АВП. Еден апер мид. Еден шорт, иде шорт пуш. Уште еден шорт. One more short. Еден мид. One short. Бомба е бе. А, брат, доле. Абе, бот било. Шорт ласт. Подвајца се, брат. Цето е... Еден шорт, еден е, мислам, нека тунели... Еден пит. Цето е пред бедове. Шорт. Иде. Иде од лонг. Значи, како ще кажа? Бомбата падната е уште на бе? Да. Значи, како ще ви кажа? Времето игра много битна улога тука. Кога сте кантер? Гледате да не правите некои ризични потези. Гледате да играте много паметно. Например, сега дзиркам да видам дали иде. Еден сити. Као што може да приметите, не му дозволувам значи, да дојде на Б. Значи, купувам време, се вика. Бра. Тоа е тоа. Не, ја многу си отсакам, морам го едат. Йо, три ауто и еден снайпер имам. Мислам Б. А ти спам чисто. Е, мид. Лоб. Снайпер. Те спам. Туда. Ако е на КБ или не? Сега ме е много битно. Аха, добро. А, не бутай. Сега имам хир рајд. Добро, има луѓа, значи, кои што сакат, значи, бркат фрагови и такви работи. Веќе се чувствува како доминација. Значи, тоа не треба да го земете здраво за готово, бидејќи као, еј, почнуваме да тепаме, овие врска нема, значи, се може да се случи во Counter-Strike. Do not be afraid. Има еден диспон. Бомба иде бе.
Между съм много. Сам морам. А, не ми успе. Морам да запалам с това речам. Чувай, виндо. Не бутай. On platform. Laying down smoke. Сайт лъга. Нема жив, така много бързо решена ситуация. Играят добро, не са лоши, вака како за почеток, може би како терорист страна е много стварно тежка. Раши шорт. Правило број 1 за мене во терористи. Секогаш идеш да поставиш бомба, тоа е на како правило број 1. Правило број 2, секогаш пробај да убиеш некој првен, па потоа да направиш нешто. Двајца бе. Некогаш и раш е решение. Некогаш може и тоа да е решение. Но секогаш идам, значи првен, додека не убиам некој и да знам дека ние имаме адвентич, како да рече, но... Предмост. Двојте. А, двајца мет. Лонг имам ще не пази. Браво, шорт може да ти дойде. Да, иде. Браво. Уши. Да, оу. Господи помилуй. Ти спаме. Добро. Е, за ова ви кажа. Значи, све може да се случи. Значи, бевме много доминантни. Сега сме малце по... поизрелаксирани, така кажано, навикнати на кантер, али е променето, мислам, страните... Текна е ражби. Така да... тука сакат ражби, така да ќе направам уште едно, ќе пробам да соберам за снайпер, колку можам, значи, побрзо да доставам... снайпер и информација во тимот, бидејќи кога сте терор, е многу битна информацијата која е каде, бидејќи како терор, значи много бързо може да ги познаете страните на... Го! Страните на кантер, терористите, бидеќи но стоп гледате колко поминуваат сити. Има сити. Сити. Има на малце, 50. Искач. На мит идам. Един мит дорс. Пази врата. Што, дай да пробаме лонг и шорт некако. Значи мораш нон-стоп да пробиеш или да најдеш техниката каде е најслаб противникот. Ко што може да приметите, многу добро чуваат Б. Така да, сега им кажа да пробаме... Може да флешнате само. Еден има пази. Дай бомба. Един керешно чорт, вон... Сега не слушам никакви чекари, значи тука игра мога е... И полека игра е. Леджа! Браво, last long. Бомба е мид. Long last. Чувай време. Осте го нека бутне малце. Браво, мислам да го фатам. Извадивме некако, не знам ли како. Работата е што никој не чува Б, например, кога се... Најголемата значи, загуба е кога се одлучувате дали кидете А или Б и секогаш една страна е нон-стоп оставена, значи никој не ја гледа. Сега мојата работа е да чувам. Земи цел бот. Осте лонг. Додека мојот тим работи, значи да пробие на... На А или на Б, јас пробувам да видам некој дали ќе претрча. Дали некој ќе се обиде да не... Значи го чувам фленкот на тимот, значи некој да не... Едина мет, двајца мет. Истрча. Колко лошо од мене. Ќе пробувам да се префрлам на оружје, значи не на снайпер. Може би тоа е решение, не знам. Раш лонг.
А никако да може да пробиеме лонг, може би ќе бе малце по-лесно. Раше лонг. Пази, има нон-стоп еден чека на лонг. И пази смок. Ай, ќе ја имаме мица му. Двојца, двојца лонг, лове и шчпи. Ока, флешам. Флешам ше една. Двајца, еден кар. Сайд, сайд, сайд. Три. Ајде бе, ајде бе, чисто. Сега го чекам шорт, но бе е чисто така да... ќе свртам и дека носам бомбата. Ајде, ти спон, пази, врати. Бута, бута, бута. Фак. Долу лошо отигра на одна. Фали, ади, ади, не знам што се деси с ади, мора да оди. Така да, фали еден човек, тоа е много лош. Морам да взем. Дропа AVP. Нема се, паре се нема. Пробуваме да вратиме партијата, но много, много тешко иде. Еден има лоер, мислам дека еден има... Да. Еден има лоер. Чек, и сам ја рашат. Уейт, де го раш, алоу, дон го офирдам. Чекаме малце бъде. Бъде буст. Еден мид. Еден мид. Го погодив еднаш. Я мислям дека го погодив два пъти педе. Той ти е на 40 бъде. Много тежко. Да, мора заедно, бро. Сакате да пробваме шорт? Може. Пинайте или? Не знам шо ви дой при рука. Аз ги вземам. Нарашай. Само пистолче. Може би ке вземам и панцир. Мора да пла. Не взема флеш. Тя го промаше с сейф с смъртли. Пази снайпер мин. Ако идеме, да идеме отмава. Има АВП. Пази, пази, пази. На фулен, 11. Е, лонг, лонг, лонг. Плентай, плентай, плентай. Чувай сити. Сити машина. Не иде нещо. Тотално се свърта е партията. Simon, drop me AVP. Не знам, сега те... Ражби. Mid to be, може би, ако смокне некой сити. They shall regret this day. Кој мислам дека Саймон не е. Пади флеш. Е сега тоа е много лоша работа, бидејќи он ја покажа бомбата, значи каде се наоѓаме. Тоа е... Шанса за кантерите да ротираат што побрзо, бидејќи сега бомбата на земја сите, значи ќе се свртат кон Б и кидат на таа позиција, значи за да се чува бомбата. Ето го, тој е еден. Еден имаш сити, брат. Пази сити, пази сити. Пази бе, имал снайпа. Бра, вземи бомбата, пробай да вземеш бомбата. Мислам дека нема никак. Да, последниот е на... Бра.
Одлично одиграно. Ми се допадна начинот на кој што се поделија, значи двајцата. Едниот отиде да го бркат тој на А, другиот отиде на Б. Али може би попаметно беше, значи заедно да бутнат на Б за да земат бомбата. Што ми да е? Не ми да е ништо. Така да. Немам пари за смок. А, има. Сори. Ќе пробам мид ту би. Баба. Пази, може тунел да има нека. А, тунел смокнат. Има лон КВП. Има мид. А, ќе смокнам сити. Смокам сити. Мислам нека има еден после зидот. А, и таму има еден. Дој шорт. Има лон КВП. Еден ловар. Еден ловар. Ван сайд. Оринч. Ван мид. Ој бај. Имаш еден мид, имаш еден ловар, така да пази. Кај е? Кај е? Лон. Ах. Касна информација. Ај много касна праша. Нещо позади, бро. Пази. Позади, бро. Пази, бута, бута. Тоа ще веќе да го слушне, тоа се слушна и чекори. А и требаше да очекува дека треба да му бутне затоа што еднаш беше више брцнат со нож. А, ни ја вртат много лоша партијата. Потото ти, да. Може би ќе кјара пушка. Може би не. А, по, еден лонг. Бот, оти да ботот, јуриш, бра. Пази снайпер, пази снайпер, беге пит. Бра. Има, виде некај. А шорт има. Шорт има. Шорт, шорт, шорт. Ќе пробам да земам оружје. Еден мид. Двојче мид. Нема смок. Немој раш, немој да раш. Сайт. Сайт еден. А, осите го тема. Много тешка партија, можам да кажам. Затоа што уште на стартот бевме без ади и рези знади. Стајт! Бокс! За малце, тоа беше близо много. Гоу! Гоу! 100% е много. Найс рейд. Ти пробам да го закачам мид, затоа што тој највише ми прави проблеми, значи во тимот. А да почекаме смок да помене. Я ловер. Ловер. Пази ловер. А, лонг. Мислам нека пушат. Еден шорт. На малце, на 2.30. Еден лонг пушна. Значи еден шорт имате еден лонг. Outside doors, upper mid. Еден имаш мид. Ова, тој е на малце. Тој, тој, тој! Пази мид. Двајесет. Фрли бомба, пробај. Иде, иде, иде. Не го слушаш, бро? Не. Значи, боле да ти кажам. Како и да, ќе изгубим ова, се од авион се гледа. А, не може против. Значи, убиство не направив, откал сум терор. Плент. Дојаѓа лонг, боби десно, десно.
тунел дали има някой. Един тунел на малце енергия. One tunnel, low HP. Tunnel, tunnel. Good job. Nice. Door. Window. Yeah. Good job. Door, door, door. Ох, успяхме ли какво да вземе? Може ли ке те успееме, значи да направим нерешена. Доколко играме вака паметно и доколко успееме, значи малци и среќа да имаме, значи да направим убиста и аз нещо застанам, не знам што ми е, сука че... Ало, помет. One on site. Window би. Пази, пази window, пази window. I'm made HP. Window. Move, айде. План, план. Пази window, има една. Има еден брата. Много лошо ме пува. Ай, ай, ай. Good game. Момчи, девеки, се надам уживате. Доколко сакате още компетитив, оставете лайк, пишете доле в коментари, доколко сакате още компетитив со повеќе фанови, значи... ова е само проба, значи една партия снимена. Се надам уживате и се гледаме во наредна епизод. Дали ќе ми даде нещо? Нема ми даде ништо. Хошо може и то моите статистики, шугави.